Која е улогата на локалната самоуправа во процесот на евроинтеграција? Колку се користат ЕУ фондовите од страна на општините во Македонија? Како фондовите можат да бидат искористени со цел да придонесат кон локалниот развој? Се дел од темите кои ќе бидат опфатени во рамките на форумот на тема „Европски перспективи за локалната самоуправа“, кој од денеска до 31 март се одржува во Битола, а кој е прв од ваков вид во Македонија. Во рамките на форумот ќе се одржат неколку панел дискусии, дебати и тренинг сесии, а на истиот учествуваат над 80 учесници, односно членови на општински совети, државни службеници кои работат во општините, претставници од центрите за регионален развој и граѓански организации. Во рамките на овој форум всушност ќе се одржат неколку панел дискусии, тренинзи и така натаму, каде што ќе се претстават европските програми кои што им се достапни на општините, како што се Еразмус плюс програмата, Хоризонт 2020, ИПА прекогранична соработка и така натаму. Една од целите исто така е да се претстават добри практики во кои што локалната самоуправа всушност имплементирала проекти кои што се финансирани од Европска унија, а ова прашање за нас е битно, бидејќи локалната самоуправа има и треба да има уште поголема улога во процесот на евроинтеграција и не само сега, за пред влез на Европска унија, меѓутоа и понатаму кога еден ден Македонија ќе биде членка на Европска унија. Форумот го отвори министерката за локална самоуправа Ширет Елези, која истакна дека од исклучителна важност е постојано да се наградуваат капацитетите на општините и планските региони, како и да се споделат искуствата со цел институциите да ги чујат евентуалните проблеми. Министерката исто така посочи дека општините имаат голем улога во процесот на ЕУ интеграција на Република Македонија, бидејќи тие се важна алка за поврзување на граѓаните и локалните чинители. Придобивките од европските фондови се големи за општините, од кои ќе напоменам: подобрување на квалитетот на живот, придонес кон локалниот економски развој, добивање на дополнителни средства за изградба на инфраструктура, подобрување на процесот на исправка на општински услуги, континуирано учење за воспоставување на стандарди за апликација, имплементација, мониторинг, евалуација на проекти финансирани од Европската унија, дојакнење на капацитети, односно процес на учење, до стекнување и соодветно искуство со цел реализација на покрупни проекти во иднина, активен придонес на државните службеници од проектните единици во процесот на евроинтеграција на Република Македонија, до воведување на иновативни процедури и решенија и размена на искуства со земјите од Европската унија. Министерството за локална самоуправа во вториот програмски период од програмата за прекогранична соработка ќе биде надлежно на над 100 милиони евра, а целта на Министерството е овој пат да покажат уште поголема подготвеност и искористеност на овие средства, и тоа над 90%. Форумот на тема „Европски перспективи за локалната самоуправа“ е во организација на Министерството за локална самоуправа и Европската асоцијација за локална демократија АЛДА во рамки на програмата за соработка меѓу Република Македонија и Нормандија.